Убав збор за убав почеток на првиот ден од пролета. Музичко-поетска комбинација, стихови во придружба на гитара, приредија познатите поети Борче Панов од Радовиш и поетот и кантавтор Јовица Илиќ. Надополнувајќи се еден со друг, презентирајќи го творештвото на другиот, тие во библиотеката Ванчо Пркје во Виница на присутните, меѓу кои имаше и ученици, со својата поезија и посакаа добре дојде на пролета. Поетот Борче Панов е роден во Радовиш. Дипломирал на Филолошкиот факултет во групата Книжевност и македонски јазик во Скопје. Член е на Друштвото на писателите на Македонија од 1998 година. Зад себе има објавено голем број книги: Циклонско око, Стоп Чарли, издание на Центар за култура Радовиш во едицијата Караманов, Такт, Гатанка од стакло, Базилика на ракопис, Вдах и поетска книга Човечки тишини како издание на Силсон Скопје, Уханија во издание на Панели. Поетот и кантавтор Јовица Илиќ, инаку активен професор по филозофија во Радовишката гимназија, во Виница презентираше дел од поезијата објавена во книгите Легитимна обсесија и Граници на тишината, за кои има снимено и музички дел објавен на ЦД. Авторот Илиќ вели дека идејата е поезијата да комуницира на едно поинакво ниво од начинот на кој денес комуницира. Уште верувам, а можеби сум еден наивен човек што верува дека моќта на зборот може да го промени светот и да го промени животот. Бидејќи се додека ги имаме зборовите и се додека можеме да зборуваме и низ зборовите и да се молиме и да се сообраќаме и да се дружиме, се до тогаш во самите нас престојува најголемото богатство, а тоа е човештината. Кон одбележувањето на Светскиот ден на поезијата се приклучи и поетесата Љубинка Донева, која за децата рецитираше стихови детска поезија.